Бројот на избирачки места во општина Штип се намалува. Од вкупно 80 кои беа регистрирани во 2014 година, нивниот број е намален за две избирачки места за престојните предвремени парламентарни избори 2016 година. Претседателката на Општинската изборна комисија за Штип, Сенка Андреева, на денешната пресконференција информираше дека избирачките места во селата Судиќ и Сушево веќе не постојат, поради тоа што во нив живеат помалку од 10 гласачи. Изборниот закон гласи дека треба едно избирачко место да има над 10 гласови, а бидејќи станува збор за многу малку гласови, избирачкото место Судик, село Судик, избирачкото место село Сушево веќе не постојат. Андреева додава дека избирачите од овие две места кои веќе не постојат ќе гласаат во најблиските избирачки места до нивните села. Забележа дека решенијата за членовите и претседателите и нивните заменици за избирачките места веќе се изготвени. Овие последните денови ги направивме решенијата за избирачките одбори со сите заменици и членови на заменик членови, членови на избирачките одборни места, кои ги повикуваме со свои лични податоци да дојдат да ги подигнат решенијата и да достават лични карти и трансакции. И во останатите општински изборни комисии во Брегалничкиот регион, кои се дел од третата изборна единица, тече рокот за информирање и подигнување на решенијата за членовите, претседателите и нивните заменици на избирачките одбори, кои се должни да ги спроведат предвремените парламентарни избори на 11 декември.